Договорот од Преспа ја зеде првата жртва во грчката влада. Шефот на дипломатијата Никос Кодзијас попладнево поднел оставка од функцијата. Објави грчки катимерини потврдувајќи ги спекулациите дека тој уште вчера на владината седница се заканил дека ќе ја напушти владата. Главна причина според медиумите е тоа што Кодзијас наводно не ја добил очекуваната поддршка од Ципрас, кога влегол во жестока кавга со министерот за одбрана Каменос околу различните позиции за спорот за името и околу тоа кој е надлежен за надворешната политика на земјата, алудирајќи на алтернативниот план на Каменос за договорот од Преспа што самостојно го презентирал во Вашингтон. Можноста за оставка во грчката влада денеска ја навести и владиниот портпарол. Владиниот воз напредува со јасна насока и ќе стигне до својата дестинација. Секој што се чувствува непријатно на ова патување може да се симне од возот. Евентуална оставка на било кого нема да има ефекти врз стабилноста на владата. Според грчките медиуми, чашата ја прелеал Каменос, кој го обвинил Кодзијас за лошо управување со тајните фондови во неговото министерство, како и дека бил човек на Джордж Сорос, обвинувања на кои Ципрас наводно премолчал. Грчката опозиција оцени дека владата е пред распад и дека досега не се случило премиер да ги моли министрите да ја урнат владата и рамнодушно да ги гледа како се обвинуваат. Грчките медиуми прашуваат дали Ципрас го жртвуваше подписникот на договорот од Преспа за да го задржи Каменос и владината коалиција. Оти и киверниши ќе треба Каменос го истакна своето несогласување во однос на договорот, но се согласи дека нема да ја поддржи опозицијата да ја дестабилизира земјата. Владата мора да биде единствена до завршување на мандатот од 4 години. Ројтерс вчера објави дека Ципрас веќе ги обезбедил необходните 151 пратеник во собранието без воопшто да смета на поддршката на тврдиот Каменос.